забрану вам да ме остави. По раскинувањето на долгата врска со Орце Гелевски, фолк пејачката Ирена Спасовска прифати отворено да зборува пред нашата камера зошто решила да биде соло. Ја прашавме и за тоа кој тоа сака преку незиното име да стане популарен и зошто беа скарани со незината колешка Андријана Алачки. Ирена како од пушка одговараше на нашите прашања и еве што таа вели. Ирена, ти благодарам што си дел од ексклузив, те бркаме више колку 3 месеци. Да, токму така 3 месеци, но од правилни причини. Од правилни причини. Имаме гостика за малку. Многу невидна гостика. Ајде луна тука. Ајде луна тука. Добро. Дали си добро? Одлично. Што мислиш за Калеуша? Дали тоа беше трач наместен или е стано така? Од твоја колешка? Па мислам вака од сите зборувања имаат поделени мислења околу тоа. Затоа што Јелена Калеуша е една паметна особа која што според мене мислам дека не би си дозволила нели некои си снимки тек така да излезат нели во јавност. Можеби е тоа смислено бидејќи тука се игра можеби големи пари. Не таа естрада и оваа естрада не може да се мери нели со нашата. Кога ти нешто ќе напишеш онака трас за мене, јас не сум окна да те тужам и да ти земам пари бидејќи сусото наше нели не е толку јако. Додека тама нели е се некако тоа поинаку решено, може да биде и тоа. А можеби со она технологија на Photoshop може да и нешто монтирано и ако е така, навистина е многу дрско бидејќи таа е сепак жена, мајка, сопруга. И мислам дека крајот на кришната и така да е, сето тоа се случува постојано. Но само што секогаш јавните личности се нели удар на мета и за нив се зборува, додека оние што се онака скриени ја си прават, тогаш за нив никој ништо не зборува. Ете така. А кажи ми, многу интересен трајаш со сите овие години, дали конечно се смиривте со Алачки? Со Адријана? Па не знам зошто луѓето така имаат мислење, ние посебно нешто не бевме скарани, освен тогаш кога се разделивме од оправдани причини, бидејќи она сакаше повтор пат нели да стане мајка. И тогаш некако едноставно патиштата ни се разделија, бидејќи јас сум голем професионалец и работам нели од оваа професија, заработувам и морав да продолжам сама. Она не се сложи во тој момент на тоа, но набргу свати дека тоа така треба да биде. И ние не сме скарани, ние едно две години после тоа, кај што ќе се видевме, си бевме на културно здраво. И сега онака сосема коректно си седиме, си пиеме кафе, дури си помагаме околу работата, и јас ја викам некогаш на замени, она мене, нема никакви проблеми. Добро, бака, ај докажи, направете еден дует. Па, добро, сега... Ебе, јавно покани за еден дует. Епа, ебе, Адријана, те канам јавно за еден дует. Зошто да не? Во твојата кариера се меша еден машки лик долго време, се вика Орце. Сега сте заедно, не сте, го остави. Машки лик. Па не, тој не е машки лик, тој ми беше нали, 13 години партнер. Кој што ние... Живеевте заедно? Да, живеевме заедно, не бевме венчани, мислам тоа, нема тука што да се крие. Но како некогаш нели што постои почеток, постои на нешто и крај. Едноставно, Орце можам да кажам дека е прекрасен човек. Не бев некои посебни, да речам, причини што ние ето така се разделивме, но во тој момент јас имав многу настепи, многу турнеи, многу, значи, многу патував. Може би ете сето тоа се одрази малку на приватниот живот. И решивме дека треба да си дадеме еден тајм-аут, значи, време кој што сите го заслужуваме да си го имаме за себе. Јас секогаш некако сметам дека, може малку себично, но секогаш функционирам како сингл по-добро. Затоа што сум многу пргава, толку сакам да патувам, сум голем работохоличар. Значи некако така, детето, работата си ја ставам на прво место, љубовта може би на трето место и сето тоа се одрази. А нели маш како маш се сака љубов има. И сега сум сингл, значи срекна, како да кажам. Ирена, ти си голем љубител на животни. Моментално со нас ти е... Иде Луна, нека дојде тука. Ајде те молам, земја, јас си го придржам. Ќе го придржам микрофонот. Дојде. Луна. Дојди Луна. Ајде. Луна. Дојди Луна. Луничка е мојата душа, мојата енергија, мојата срце. Луна. Ајде. Колку ти значи во твојот живот? Па многу ми значи. Навистина, од која земавме Луна со кирка ми, не можеме да си го замислиме ден без неа. Највеќе ми е тешко когодам... Ова е практически бишон, така? Она е бишон, па. Когодам во страса, навистина ми е многу, многу жал за неја, многу ми недостасува.
и така се гледаме преку камера и како што велат животните, нели за своите собственици смета дека се нивно семејство. Да. Многу ме сака и она, значи не можеме да го замислиме животот. Јас си Тамара без она. Позитивност во секој смисла. Јас сум Ирена, а вие гледате ексклузивно 1 ТВ.